Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, nous éloigne l'un de l'autre. Je lutte et je me débat, mais le son de ma voix s'étouffe dans le rire des autres. Et je crie de douleur, de fureur et de rage et je pleure. Étraîné par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, je suis emporté au loin et je crispe mes poings maudissant la foule qui me vole l'homme qu'elle m'avait donné que je n'ai jamais retrouvé. Моето име е Надица Бицева-Димитровски, дизајнирам и рачно изработувам авангарден накид во моето ателје Креација. Колекциите накид се еден вид на модни приказни, инспирирани од архитектура, филм, танц, културно наследство. Од проектот Мерки за зајакнување на женски бизниси по COVID-19 добив голема поддршка. Проектот ми овозможи едукација од повеќе области важни за раст и развој на бизнисот, како и модна едукација и обука за моден стајлинг. Во моето ателје воведов нова услуга консултант по моден стајлинг. Голема благодарност до Центарот за управување со промени, кој ми овозможија да бидам дел од овај проект.